2016-та година полекано сигурно си заминува. Пред нас е наредната 2017-та. Ги прашавме граѓаните по што ќе ја паметат годинава што изминува, а што очекуваат од наредната. Тие едногласно изјавија дека добра беше и ова 2016-та година, но секогаш може подобро. А за следната година Струмичене сите си посакаа здравје за нив и нивните блиски. Не знам, не би оделил ништо. А дали очекувате нешто еве во наредната година 2017? Сигурно, сите желби во 2017 да на секој да бидат исполнети, така и на мене. Здрави, живи, фамилијата околу мене, радост, тоа е. Пошто, што да ви кажам, за земјоделието не добро, за пензионерите добро. А 2017 што очекувате еве на самиот крај? Очекуваме по-добро. За по-добро се надаме. Така. Беше прекрасна. Роди ми се внук, најсрекна сам за това. Мојот син добија син. Беше супер. Да. 2017-та што очекувате еве? Идната година е пред нас. Па, што очекувам? Сакам да бидеме сите целокупни, да живееме у мир, здравје, да имаме подобар стандард, да се подобрат работите. Това е пред се здраве и живи, да се гледаме и да се слушаме. Повозрасните сметаат дека големата употреба на технологијата, посебно Facebook, не дозволува на младите реално да уживаат во животот. Виртуелниот свет не може да го долови она што може да се сподели во четири очи, да се чуе од устата на ближните, да се прегрне вистински. Граѓаните рекоа дека е заокружиле релативно добро годината што изминува, а за наредната посакуваат здравје за себе и за своите блиски. Очекуваат да се стабилизира конечно политичката ситуација во земјава, а пред се надеваат на поголема човечност помеѓу луѓето.